Вчера крадец, денеска диверзант, како што сакате. Но можеме да речеме, успешна интервенција со добар водач и со школувано куче, што никогаш не било приковано за синџир каде што жалосно живуркало. И одамна запишал поетот. Ако на човекот му речеш кучешка душа, голема навреда е тоа. За човекот мислиш? Не, за животните. На германскиот овчар само името уште му останало, а најраспространета раса е во светот. Се одликува со приврзаност кон господарот, со храброст, послушност, како и со пријатна надворешност. Риткан, браво! Седи. Приден. Простор. Приден. Кој бил мој пес стар приближно 11 месеци? Кога моето куче имаше приближно 11 месеци, почнав да размислувам за неговото сериозно правилно школување. Затоа се вклучив во Друштвото за одгледување спорски и службени кучиња во Љубљана, бидејќи тоа ми е најблиско, иако тие друштва се распространети во цела Словенија. Скоро секое поголемо место има свое друштво. Стручњаците во друштвото, на посебниот курс што започна во пролетта, не ги покажаа основните методи при школувањето на кучињата, вежбата за послушност, следењето и одбраната. Јас имам кучка, шкотска овчарка, и е единствена во екипата. Мислам дека и овие кучиња можат да се школуваат, а не само германскиот овчар. За мене кучето многу значи, но најважни се рекреацијата и спортот. Занимавањето со куче е еден вид спорт и тоа доста благороден спорт. Кучињата ги имаме за тоа со нив да работиме, а тоа е добар број часови во неделата минати во редовна прошетка, што значат вежби на теренот со кучето. Понекогаш трчањето го вежба и крај велосипедот што го возиме. Можам да речам дека и тоа е еден вид трим. Морам да кажам дека овде има скоро 400 школувани кучиња со положени испити и се работи за 400 подготвени луѓе што се свикнати да работат во секакви услови.
Ако ги погледнеме вежбите што ги изведува нашата екипа, ќе видиме дека тие не се цел сами за себе, туку се вежби за одбрана, следење и испитување на теренот. Не смееме да заборавиме дека се работи за 400 кучиња кои со успех го положиле и испитот спасување под урнатини. Ема, простор! Два! Простор! Три! Простор! Четири! Простор! Пет! Простор! Шест! Простор! Седем! Простор! Екипа, стой! На левия крок! Напред мимо цел! Ние се здружуваме со цивилните собственици на школуваните службени кучиња. Овде не треба да се запостават елементите на народната одбрана, што бараат во нашите одбранбени концепти нашата способност да вклучуваме што поголем број од женската младина. Можеме да кажеме дека најмалку 50% за тоа придонесуваме ние. Разменуваме меѓусебни искуства. Можеме да речеме дека ние сме професионални стручњаци за школување кучиња, но сепак многу сме научиле од цивилните собственици на службени кучиња. На подрачјето на нашава република има над 400 школувани кучиња. Можеме да речеме дека тоа е мала армија, што значи една важна, борбена, способна единица што може да најде место било во единиците на територијалната одбрана, во заседи, предходници, заштитници и така натаму. Во елементите на народната одбрана за чување објекти, па и за одржување на јавниот ред и мир, за спречување кривични дела и така натаму. Сигурно е дека службените кучиња, независно од тоа дали се во рацете на цивилите, милиционерите или војниците, имаат поголемо значење кога се здружени, отколку кога би действувале поединечно. Убеден сум дека ние таа пријателска соработка ќе ја продолжиме и во иднина. Ние со таа соработка од страна на цивилите ги издружуваме најшироките категории луѓе, ученици, студенти, професори, инженери, уметници. Практично можеме да речеме дека има се повеќе и повеќе љубители на кучињата. Браво, Придан! Придан по час! Браво, Придан! Браво, Придан си бил! Браво! На брехо! Браво! Стой! Назај! Хоп! Браво! Дело е рез зло пријетно. Работата на вистина е многу пријатна, но мораме да бидеме свесни дека ако човек школува куче, треба да има голема стрпливост и истрајност, а пред се особена доследност. Затоа не треба да се попушти при првиот неуспех, што ќе ги има многу при школувањето на кучето. Полек, седи. Волно. Простор. Моје среќање за... До мојата средба со кучешката топлина, односно со кинологијата, дојде сосема случајно. Пријателот му ми подари куче.
Бидејќи дојдов до сознание дека не можам да живеам со невоспитано куче, почнав во почетокот несериозно, а подоцна се повеќе и повеќе да се занимавам со воспитување на кучето. Кога почнав, веќе бев затруен и сериозно се определив за сериозниот пат на кинелогот. Сега соработувам во оваа екипа, односно пошироко соработувам во Лјубљанското друштво. Ова ми значи многу, а пред се рекреација. Децата многу често посакуваат куче, но родителите треба да промислат кога и под какви услови можат да му купат куче на детето. Ние не се занимаваме со дресура, туку со школување. Со дресура се занимаваат во циркусот, таму мајмуните се качуваат по јажиња и слично. Ние кучињата ги школуваме, а тоа е голема разлика. Кога кучето го школуваме, со него воспоставуваме контакт што не следи низ целиот негов живот. Кучето работи за да ни услужи, а не поради тоа што е автомат, што е свикнато нешто да работи, да биде со нас во тој миг, зашто тоа му причинува задоволство. Тоа ни причинува особено задоволство и е во прилог на нашата кондиција и кинологијата, бидејќи на тој начин ја пропагираме. На крајот би рекла дека е во корист на спортот воопшто, и на општонародната одбрана. Кучињата си нашле сигурно место при вршењето на работните задачи на органите за внатрешни работи, пред се поради своите извонредно развиени сетива. Кучешкиот нос досега не успело да го замени ниту едно техничко средство. Познато е дека сетилото за мирис кај кучето приближно милион пати е поразвиено отколку кај човекот. Тоа покрај другото му овозможува успешно следење. Милиционерското школувано службено куче е способно да го пронајде патот што го поминало лицето по одреден природен терен. Времето, така да се рече, не е ограничено. Рекорд при успешното пронаоѓање трага, досега познат, е 24 часа. Слухот на кучето приближно 40 пати е подобро развиен отколку кај човекот. Познато е дека кучињата го забележуваат и ултракраткото браново подрачје. За очите можеме да речеме дека преку ден кучињата гледаат послабо од човекот, а преку ноќ подобро. Тоа им го овозможува посебната структура на очите. А дали го видовте човекот? Само во грбот кога сврте онде за даголон. Друго ништо не сте забележале? Не ништо. Добро, ние ќе продолжиме.
Sliči, bravo! Tako ode ga. Bravo, bravo! Bravo! Tako pride! Bravo, najte lumpa! Bravo, bravo! Tako pride! Bravo! Naprej po lestvi. Oleg. Oleg. Aha. Dobri. Stoj. Oleg. Pridar bar. V opazovalni službi je bil vodnik... Vo nabljudovačka работа беше водач од со својот четириножен помошник. Работата беше свршена многу бргу. Сите акции разбирливо се подготвени посебно снимени за овој наш приказ. Сите тие акции се и дел од програмата при оспособувањето за самозаштита и при воспитувањето за безбедност. На други подрачја и со други начини ги штитиме демократските права на самоуправувачите, а на тој начин во известна мера животот и имотот. Pidan Virča, povem vam, da se pri psu silo neč ne dosježe. Lepa beseda, vsako lepo mesto najde. Vi kažuvam, deka so sila kaj kučeto ništo ne se postignuva. Убавиот збор наоѓа убаво место. Кучето е добар и верен пријател. Ја познава раката на водачот ако убаво се однесува спрема него. Стапот може да се употреби само при играта или ако фати крадец. Во друга смисла мислам дека не треба да се употребува, бидејќи убавиот збор кај најдобриот пријател секогаш наоѓа убаво место. Thank you.